Дека упорноста секогаш на крајот се исплаќа, покажува примерот на малиот Матеј Тутунџиски, ученик во Општинското основно училиште „Свети Климент Охридски“ од Делчево, кој благодарение на својот цртеж и наградната игра на ладна освои патување во Дизниленд. Патувањето го доби за цртеж во кој ја наслика планетата Земја. Една награда која што ги растрепери срцата на многу ученици од нашето училиште и во конкуренција од 1700 цртежи неговиот оценет како најдобар цртеж, така што се здоби со првата награда. Во оваа прилика ќе го споменам и Ноа Николовски, кој што исто така имаше испратено цртеж. Неговиот цртеж е оценет како еден од четирите најоригинални идеи на конкурсот. Што доби ти? Награда. Каква награда? Патување во Дизниленд. И што нацрта за да ја добиеш наградата? Планетата Земја. Планетата Земја и друго? Ѕвезди. Како се викаш? Ноа. Презиме? Николовски. И што направи ти? Што нацрта? Брод. И што доби? Награда. Наставникот по одделенска настава кој секојдневно работи со Матеј Тутунџиски вели дека тој ја очекувал оваа награда. Матеј како ученик е добар и кај него имаше желба и имаше, цело време зборуваше дека ќе ја добие наградата и ќе патува. И јас му цело време велев да, дека ќе ја добиеш наградата и ќе патуваш. Тој многу убаво црта, работи. Ова е одличен пример дека човек од најмали нозе пред се треба да верува во тоа што го работи, а воедно и да се надева, бидејќи среќата секогаш ги следи храбрите.